Денеска во големата сала на Врховниот суд почна ново судско рочиште против обвинетите за тероризам во случајот Диво Населје. Целата постапка стартува одново откако судот на почетокот на април донесе одлука Диво Населје да се спои со случајот Молња, односно со логистичарите кои беа уапсени пред неколку месеци. За настаните од Диво Населје обвинети се 29 лица, а како логистичари 8 лица. Како и на претходното судење, сите обвинети и денеска ги отфрли обвинувањата, односно негираа дека се терористи, а како невини се изјаснија и уапсените во акцијата Молња. Според обвинителството, обвинетите се виновни за делата за кои се товарат, а прибавените докази неоспорно укажуваат дека голем дел од обвинетите се познавале и имале континуирани контакти. Обвинетите биле идентификувани со криминалистичко вештачење, односно со совпаѓање на материјалните докази најдени на самото место. Од утре до 11 јуни ќе се спроведува екстерното проверување на постигнувањата на учениците. Државниот испитен центар соопшти дека во оваа сесија ќе бидат опфатени 178.648 ученици од основните и средните училишта, кои ќе бидат тестирани по 1972 предмети. Предходно беше објавен базенот со прашања по сите предмети. Учениците се тестираат по 2 предмети кои ги дознаваат 3 дена пред полагањето. Поради уписите во средното училиште, резултатите од екстерното тестирање прво ќе бидат објавени за 9 оделенците на 13 јуни, а сите останати ученици на 17 јуни. Сите заинтересирани млади лица до 29 години кои имаат завршено средно или високо образование од денеска во следните 20 дена може да се пријавуваат на јавниот повик за мерката практиканство преку која ќе се стекнат со првото работно искуство. На огласот може да се пријавуваат и заинтересирани компании кои сакаат да примат млади лица на практична работа. За годинава се обезбедени средства за финансирање практиканство за 500 лица. За неколку години, преку мерката со практично искуство се стекнале 2500 лица, од кои 1590 се веќе во работен однос. Тоа покажува дека оваа мерка не само што им помага на младите да стекнат работно искуство, туку над 60% потоа да се вработат кај компаниите каде го стекнале првото работно искуство, истакна министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Помалку од 10% е невработеноста во земјите кои го негуваат системот на дуално образование, а 70% од најдобрите менаџери во светот минале токму низ ваков циклус на школство, паралелно учење теорија и стекнување пракса во соодветна компанија, беше речено денеска во Стопанската комора на Македонија. Надминувањето на перцепцијата и стравувањето дека ако средношколците работат додека учат ќе завршат како чираци наместо како академски граѓани е една од програмските насоки на комората за 2016 година. Во однос на дуалното образование во Европа, предничат Германија, Австрија и Швајцарија. Токму странските инвеститори од овие земји, посочуваат од комората, може да бидат иницијатори на ваквиот принцип во Македонија. А во северниот дел на Париз испразнете импровизиран камп каде во шатори веќе неколку недели живееја околу 2000 мигранти. Првите мигранти рано утрината се извадени од кампот од каде со автобуси се разместени во околу 60 на центри во реонот на Париз, вклучувајќи ги и празните спортски сали. Голем дел од мигрантите се афганистанци, суданци и еритрејци. Според податоците на локалните власти, ова е 23-та операција од овој тип организирана во Париз од јуни 2015 година. Сенаторот од Вермонт Берни Сандерс, кој учествува во битката за номинацијата на Демократската партија за председателските избори во Соединетите Американски држави, изјави дека останува во трката до самиот крај, иако водечкиот претендент Хилари Клинтон сосема се приближи до обезбедувањето на победата. Нема да се повлечам од изборната трка, дури Клинтон и да успее да ги обезбеди потребните 2383 делегати за конвенцијата, идниот месец, изјави Сандерс за Нью Йорк Таймс. Сенаторот Сандерс тврди дека тој е посилен кандидат против републиканецот Доналд Трамп, повикувајќи се на некои анкети според кои тој би извојувал поуберлива победа од Клинтон. На последните митинзи во Калифорнија Сандерс одново ја нападна Клинтон, овој пат дека како државен секретар земала донација од странство за фондацијата на нејзиниот сопруг Бил Клинтон. Американските медиуми забележуваат дека во текот на целата кампања Клинтон има многу повеќе проблеми од својот сопартиец Сандерс отколку од Трамп и републиканците.